Вашите лични податоци може да се собираат и обработуваат доколку се исполнети условите утврдени во Законот за заштита на личните податоци. Например, доколку вие сте дали ваша согласност за нивна обработка за една или повеќе цели, доколку личните податоци се потребни за исполнување на законска обврска на контролорот, понатаму доколку обработката е потребна за исполнување на договор во кој што вие сте договорна страна. Доколку не се исполнети законски утврдените услови, се смета дека обработката не е законита. И во тој случај, лицето може да поднесе парење за утврдување на повреда на правото на заштита на личните податоци до агенцијата.